Во рамките на 12-тото коло во Првата фудбалска лига за жени, екипата на Кочани ја победи Речица во Куманово со 3:1. Головите ги постигнаа Катерина Петровиќ и Анета Георгиева уште во првото полувреме, а Речица единствениот гол го постигна од пенал во вторите 45 минути. Фудбалски момент за историја на клубот се случи на самиот почеток на натпреварот, откако судијата даде знак топката да тргне од центарот на игралиштето. Анета Георгиева одигра повратна топка кон Катерина Петровиќ, која со удар од својата половина топката ја смести директно во голот на домаќинките. Шутот е изведен од 50-тина метри, што значи дека за само 4-5 секунди од изведувањето на центарот, таа се нашла во мрежата на кумановки, што веројатно е најбрз гол во историјата на фудбалот. Неочекуван резултат е постигнат и на дуелот во Битола, каде Атлетико против лидерот Истатов одигра нерешено 1:1. Домаќинките изедначиле во самиот финиш на натпреварот, и тоа од пенал, а гостите најавиле веќе жалба за некои недоследности и правдата ќе ја бараат преку органите на Фудбалската федерација на Македонија. Во Скопје Драгон го совлада АС Юнајтед со високи 5:0. Во Велес Борец и Топ Гол постигнаа вкупно седум гола, а бодовите ги освоија велешанки со резултат 4:3.